Како што минува времето, изгледа убавите моменти ги носи со себе. Таква е моменталната состојба со локалитетот Бавчалук во општина Кочани, кој пред неколку години претставуваше вистинска атракција, а денеска запуштена природна убавина. Пред неколку години ова место беше главната атракција за Кочанчани. Овде се одвиваше натпревар во мал фудбал. Овде младите уживаа во нивните најубави моменти, старите во долги прошетки, а најмалите и најмилите децата овде можеа да се забавуваат и играат. Сликата денеска е сосема поинаква. На вратата непресретна отпадок и искршена ограда. Реквизитите за најмалите не ги ни затековме на местото каде што стоеа со години. Единствено, жалните врби позади мене останале да плачат за среќата која изобилуваше тука. За глетката која не удостои сувишни се сите зборови. Убавина од отпадок, празен простор и тажен приказ на местото каде што некогаш, народски кажано, не можеше да се разминеш. Одговорност побаравме и од надлежните. За жал, нашата неодговорност, граѓанска неодговорност, понекогаш нема граници и навистина е жалосно за она што е изградено или го градиме, навистина со средства собрани од страна на граѓаните и се изградени сите овие проекти во интерес на граѓаните, некои неодговорни луѓе ги уништуваат она што е изградено. Ние не можеме толку многу да изградиме колку што ние граѓаните на крајот можеме да уништиме. Жалосно е ова што се случува не само таму, туку и на други места. Ние во оваа година, иако во година на пандемија, изградивме пет детски игралишта. Морам да ви кажам дека, за жал, не успеавме да ги промовираме и да ги пуштиме заради пандемијата, а дел од тие веќе се уништени. Што значи дека овде зборуваме за нашата граѓанска неодговорност. И овде сите заедно треба максимално да се потрудиме и да работиме на подигање на јавната свест дека сето тоа што е изградено, е изградено во интерес на граѓаните на општина Кочани и дека служи за користење на граѓаните на општина Кочани и дека сите ние треба да се грижиме за тој имот. За ваша информација дека ние веќе направивме избор на изведувач и ќе го реконструираме, како и сите други игралишта, ќе го реконструираме и тоа. Меѓутоа, тоа не значи дека ние ако го реконструираме, дека некој повторно треба да го уништи. Пред неколку години локалитетот Бавчалук во општина Кочани беше збогатен и со спортски реквизити, поддржан од страната за Агенција за млади и спорт, а во иднина се очекува и реконструкција на истиот.